По објавениот јавен повик од владата за аплицирање на инфраструктурни капитални проекти, општините во истокот подготвени за истите. Според општините, Берово има подготвено најмногу проекти за аплицирање, дури 9, а веднаш потоа и општината Пехчево со 3. Општината Македонска Каменица со 2, додека Штип располага со 1 проект. Согласно апликациите, сите општини очекуваат одобрување и понатамошно реализирање на истите. Па да, ние веќе имаме спремено 2 проекти со кои ќе аплицираме на овој повик, нели ќе има 2 повика сега во септември веќе е пуштен едниот и ќе има уште еден во јануари, така да за сега сме спремни и очекуваме да ги добиеме средствата и да ги реализираме тие истите. Улица Питу Гули и улица Колачевско-Стипцарско мало, така. Купно околу 17-18 милиони ќе биде инвестицијата. Питу Гули ќе биде целосно нова улица, додека Колачевско-Стипцарско мало ќе биде реконструкција, проширување со нов слој. Кога станува збор за 9 проекти на општината Берово, во нив таа вклучува патна инфраструктура, се со цел градот да добие уредени улици и тротоари, партерно уредување околу пазарот во градот, реконструкција на отворени канали за атмосферска вода, како и осветлување околу Беровското езеро. Проектите од општината Пехчево со своите 3 проекти вклучува патна инфраструктура, додека Штип со проектот аплицира за реализирање на обиколница од населба Железничка до Бања Кежовица и за истиот вредноста изнесува 1.900.000 евра. Со овие аплицирања, општините во државата ќе имаат можност за реализирање на нови улици, канализациони и водоводни мрежи, училишта, градинки и други проекти. За ваквиот повик, владата инвестира 250 милиони евра и ги покани сите општини да се вклучат во оваа апликација.